Според член 139 од Законот за работните односи, работникот кој за прв пат заснова работен однос, се стекнува со правото на цел годишен одмор, кога ќе оствари непрекината работа од најмалку 6 месеци кај ист работодавач. Во член 143 од Законот за работните односи е предвидено дека работникот го користи годишниот одмор кај работодавачот кај кого го стекнал правото на негово користење, освен ако не се договорил поинаку со работодавачот. По престанувањето на работниот однос, работодавачот е должен на работникот да му даде потврда за искористен годишен одмор. Според наведените одредби од Законот за работните односи, работникот кој се стекнал со правото на цел годишен одмор и кој се вработил кај друг работодавач без прекин на стажот, има право да го користи годишниот одмор кај другиот работодавач. Годишниот одмор се користи, земајќи ги предвид потребите на работниот процес, како и можностите за одмор и рекреација на работникот, водејќи сметка за неговите семејни обврски.